Народниот правобранител по собствена иницијатива ќе ги испитува евентуалните пропусти во работата на надлежните служби на Министерството за внатрешни работи за повторниот прекин на издавањето на лични документи, а воедно истото го оцени како повреда на основните права на граѓаните. Менувањето на системот или негова надградба во период кога очекувано е да има зголемен прилив на барања за издавање на документи е несоодветно и представува повреда на правата на граѓаните. Народниот правобранител бара Министерството во делокруг на своето работење да испита зошто граѓаните се доведени во ваква ситуација и да утврди одговорност за евентуалниот пропуст на службите. Министерот Оливер Спасовски вели дека во моментот системот функционира без проблем и дека големиот обем на работа се должи на огромната побарувачка на граѓаните да ги продолжат своите документи, а застој во работата најави од вечерва до понеделник поради миграција на податоците во новиот систем. Лични документи се издаваат и сега. Едноставно имаше зголемен обем на побарувачка заради позната ситуација, нели ковид ситуацијата, многу од луѓето не виделе дека им истекуваат личните документи. Во моментот нема застој, а застојот од вечерва ќе биде заради миграција на податоци. Од Министерството за внатрешни работи информираат дека од 1 јули патните исправи ќе бидат со новото име Република Северна Македонија и дека пасошите со старото име ќе треба да се заменат најдоцна до февруари 2024 година.